и со иднината. Тоа покажува и докажува дека во Македонија секоја планина, секоја карпа, секој камен, секое дрво изобилува со богатство. Па тоа е богатство, да. Убавината. И верувам, не знам точно кој еднаш кажа, дека убавината ќе го спаси светот. Да се надеваме дека така ќе биде. Така ќе е. Семафор ми даде зелено светло. Невинно да зјапам во овој свет, дека е чист, без бури и дубари, за да го научам начинот како готвачот зачинот. Како се прават несигурните во сигурни чекори, за да го проакам светот и испорачам песни стокмени како птиците летот. Ме препушти на првиот збор. Ме научи како да тепкам и го виткам гласот по бегот на мама, што шеташе по зелени ливади сама, и растев. И војував со љубовта. Ме викаа дека сум млад и зелен, а јас пожолтев во трката со мислите дека просторот го оставам жеден. Та вдомив пород и прак, нанижав жолти сонца јутра на календарот драг. Пожолте и веста за родниот дом. Пожолтеа и седенки по паркови на старите клупи. Пожолте и есента на моите веѓи. Настапија постови глупи. Дека годините имаат меѓи, крстопат се јави пред судба. Се запали свеста и црвена фурија во немир правецот на животот го турна. Стоп. Ми кажа на лажливата надеж дека сум истиот што и јас по зелени ливади шетав, а само сум бил на животот падеж. Браво. Благодарам.